Во изминатата година, територијалната противпожарна единица Крива Паланка во споредба со 2012 година имала помалку интервенции. Вака во изјава за телевизија Златен канал зборува командирот на кривопаланичките пожарникари Иле Коцевски. Според бројот на пожари, значи на излегување, вкупно имаме 43, од кои 37 се пожари, и тоа 15 со материјална штета, тоа значи пожари која што материјалната штета изнесува од 10.000 нагоре, и 22 пожара која што материјалната штета е под 10.000 денара. Тие се разни пожари, се на објекти, сообраќајни средства и на отворен простор. На отворен простор оваа година ја завршивме со вкупно 20 пожари. Споредбено имаме направено во извештајот дадено табела според 2012 година. Можам со задоволство да кажам дека изминатата година, 2013, пожарите се за две третини намалени во однос на 2012 година. Така да вкупната материјална штета што е процената кај нас изнесува некаде околу 1.241.500 денара. На објекти изнесува некаде околу 553.000 денара, додека на отворен простор 686.500. Значи, овие се бројки, цифри кои се исклучиво за статистика кај нас. Значи, овие се проценети, не е ова утврдената штета од пожарите. Така, тоа се првичните информации. Па тоа се овие информации, односно кога ние излегуваме на пожар, што ги прибираме од лице место и што според наша проценка би изнесувале дека се толку. Секој пат ние, значи, искуствено, споредбено, проценетата со утврдената штета може да биде десеткратно поголема или помала. Така што, рековте дека 2012 година имало повеќе пожари во споредба со 2013. Да. Што е причината за тоа? Дали некако граѓаните сега поодговорно размислуваат, дали има некоја едукација за нив или што е работата? Зошто се намалил бројот на пожарите? Да се надеваме дека свеста кај нашите сограѓани проработила и дека веќе подомаќински се однесуваат со нивниот имот и со имотот на останатите граѓани. Меѓутоа и температурите, разликите во температурата во летниот период не беа толку многу, меѓутоа во однос на 2012 година и 2013, споредбено статистички некаде околу 2-3 степена е. Меѓутоа, ова што испадна оваа година, дај Боже, оваа година да имаме уште помалку, граѓаните да бидат уште посовесни, да не палат пожари на отворен простор. Најверојатно и честиот апел што го праќаме преку медиумите, значи да не палат, што се преземаат одредени превентивни мерки како забрането движење во летниот период на граѓаните низ шумите, допринесува да пожарите оваа година бидат понамалени, а сето тоа е благодарение на контролата што ја вршат останатите органи. Коцевски се осврна и на последната интервенција на пожарникарската екипа кога избувна пожар во семејна куќа во Крива Паланка. Па, значи, Територијалната противпожарна единица до 14-ти, до денес, има четири интервенции, од кои може да кажеме дека три се интервенции со мала материјална штета, како што кажав, два се на димоводни канали, еден е на запалено патничко моторно возило и еден е на објект, на стан за живеење, значи внатрешен пожар. Пожарите се сите успешно локализирани. Материјалната штета е направена колку што е направена, но во моментот добро е за, ако кажеме за вчерашниот пожар, дека на време е известена Територијалната противпожарна единица. Самата дојава е примена некаде во 22:07 минути, отидено е веќе на лице место 22:12 минути, а веќе во 22:25 веќе и втората група која што се мобилизира од дома, веќе пристигна на лице место и целосно го изгаснавме. Битно е, значи, не е дозволено, локализацијата е направена, значи не е дозволено да се прошири пожарот и потоа до ликвидирање останавме некаде околу сат, ги расчистивме сите жаришта, оставивме да увидната екипа си го направи своето, да ги пронајде причините за настанување на самиот пожар. И нормално проценката за настанатата материјална штета. Нормално и проценката за материјалната штета, меѓутоа мислам дека не е мала материјалната штета. Некоја слободна наша проценка, ние проценивме некаде околу 200.000 денара, но тоа не е валидно. Фактот дека во зимскиот период поголем дел од домаќинствата практикуваат да се затоплуваат на дрва, се зголемува и опасноста од појаве на пожари. Затоа граѓаните мора да бидат многу внимателни при чистење на оџаците на семејните куќи, порачаа пожарникарите.